Košarkarite na 50 rokov pretrpaja prvý od domašem poraz ová sezóna. V rámci toho tretí tokovaná Superligata poln plen od bitolo odnese gostivar, košto slavešia sú 71-72. Тројката на Ефремовски на нешто повеќе од 8 секунди до крајот донесе сензација и изненадувачка победа во третиот меѓусебен дуел на овие две екипи за гостиварчани. Во поголем дел на преварот играше променливо. На одмор се замина со плюс 15 за гостите, но со изворена серија на почетокот од третата четвртина лидерот поведе. Во самиот финиш Пелистер имаше плюс 2 и напад во последната минута, но не го реализира и беше казнен. Најефикасни во надпреварот беа Малешевиќ со 21 и Стајиќ со 15 кај домашата екипа и Силаджи со 31 и Ренато Димитриевски со 13 кај гостите. За време на викендот Пелистер недел од 14 часот го дочекува Евроникел од Кавадарци.